Практично, оние што не се сложуваат со поделбата на Македонија, ја продолжуваат битката. Тоа е она историско ВМРО за кое што зборам дека е мојата идеологија. И, нели, сме го спомнувале Херои и убици, дека се опишува дека практично тоа прашање го држи отворено ВМРО ДПМНЕ, односно ВМРО историското. И сега тоа почнува да се користи со дипломатија, но и со тероризам. Нели, се убиваат претставници, така натаму. Меѓутоа, убиството на Протогеров, моментот кога во Софија 28 година е убиен, а знаеме дека е, нели, и генерал во бугарската војска и масон и шеф известно време на бугарската масонска ложа, отвара една нова страница во поглавјето за македонската неовисност и борбата за остварување на наша држава. Се повлекуваат западните дипломати кои што се лобисти со едно објаснување дека вие сте ѕверови, вие се убивате меѓу себе, вие не можете да дојдете до тоа што го барате на овој начин. Значи, мене ми се чини дека тоа е точно повлечен потек од страна на Ванчо Михајлов, за да се затвори македонското прашање на штета на Македонија.